Сите граѓани и посетители на општината бесплатно може да користат интернет. Бесплатен Wi-Fi општина Кочани обезбеди во сите училишни згради и дворови. Во основните училишта Свети Кирил и Методи, Никола Карев, Малина Попиванова, Раде Кратовче, основното музичко училиште Ристо Јуруков, како и средните Лјупчо Сандов и Гошови Кентиев. Бесплатен интернет има и во зградата и дворот на општина Кочани, библиотеката Искра, комуналното јавно предпријатие Водовод, како и во градскиот парк, на потегот од ресторанот Пролет до мостот кај шопинг центарот. Во Оризари, бежичниот интернет е достапен кај зградата на Домот на културата и во основното училиште Крсте Мисирков. Да порачам на нашите сограѓани дека е завршена една акција во интерес на нашите сограѓани, а тоа е бесплатен интернет на околу 15-тина места во градот Кочани, со што ќе го покриеме половината од она активно место на случување, на живење, односно на деслување во градот Кочани. Значи, покрај во самите институции, повторувам, имаме и надвор од институциите, односно во радиус каде што достегнуваат апаратите, рутерите, односно апаратите кои што ги емитираат овие интернет сигнали. Воведувањето на бесплатниот безжичен интернет е чекор напред кон целосна модернизација и ја потврдува отвореноста на општината кон новите технологии. Покриеноста со безжичен интернет во општината ќе биде од голема корист и на гостите кои доаѓаат од страна, додаде Димитровски.